Почитувани медиуми, добре дојдовте на редовната пресконференција на Стопанската комора на Македонија на тема економските очекувања од самитот за Западен Балкан во Познан. На почетокот ќе го повикаме господинот Хриштоф Прзилуцки, шеф на канцеларијата на Полската агенција за инвестиции и трговија во Софија, да изнесе пред вас податоци кои што се однесуваат на организацијата на Бизнис форум. At the beginning, I would like to thank for this possibility to meet with Добро утро на сите. На почетокот би сакал да се заблагодарам за оваа можност да се сретнам со сите вас. Ние сме претставници на Полската агенција за инвестиции и трговија и денес би сакале да ве поканиме сите вас, како и сите компании од Северна Македонија да дојдат во Познан. Polish agency is a part of Полската агенција е дел од Полскиот инвестициски форум, кој што ја поддржува соработката помеѓу полските и во овој случај компаниите на Северна Македонија, со тоа што ги поддржуваме бизнисите со финансиски средства. This year we are organizing in Poznań Western Balkan Summit. Оваа година го организираме самитот на Западен Балкан, кој што е политички настан, меѓутоа за прв пат во рамките на овој настан се организира и бизнис форум, на кој што ќе учествуваат сите 16 земји кои што ќе бидат дел од самитот на Западен Балкан. This year, the topic of, the motto of the Мотото на овогодишниот настан е „Растеме заедно“ и токму затоа би сакале денес да ги поканиме сите компании да дојдат и да учествуваат на настанот. This is a perfect Ова ќе биде одлична можност да учествувате во платформата која што ја организираме, во рамките на која што ќе има и билатерални средби, во рамките на кои ќе имате простор вие како компании да имате деловни средби со сите бизнис претставници од 16 земји кои што ќе дојдат во Познан, вклучувајќи ги и претставниците на полската бизнис заедница. Strict. Да бидам поконкретен, сакам да кажам дека учеството е бесплатно и тука на настанот ќе можете да ги представите вашите материјали, вашите видеа. И всушност би сакал, тоест ви посакувам на сите вас да дојдете и ви посакувам добре дојде. Good morning, everyone. At first, I want thanks to our colleagues from Macedonian Chamber of Commerce for a very constructive meeting today. Добро утро. Најпрво би сакал да се заблагодарам на Стопанската комора на Македонија што ни даде можност да се сретнеме со медиумите. Сметам дека ова е првиот чекор за идна соработка помеѓу Полска и Македонија. Би сакал да кажам дека Полската агенција за инвестиции и трговија и Стопанската комора на Македонија имаат иста мисија, а тоа е да ги поддржат компаниите во нивното проширување и развој. Моментално го организираме самитот на Западен Балкан, како и бизнис форумот, кој што е отворен настан за секоја компанија од Западен Балкан и од Европската Унија. On the 4th of July in Poznań, Poznań will be a center of European Union and Balkan economy life. During На 4 јули Познан ќе биде центар на Европската Унија и, тоест центар на економскиот живот од Европската Унија и од Западен Балкан. Овдека ќе присуствуваат наши министри, премиери и високи претставници на Европската Унија, како и на регионот на Западен Балкан. Она што ќе започнеме оваа година се билатералните деловни средби, во рамките на кои што ќе учествуваат компании кои што можат онлајн да се пријават. The main topics of the business forum is three sectors of economy. Значи, темите кои што ќе се разговараат во рамките на овие средби се поделени на три сектори, а тоа се дигитализација и IT, земјоделство и прехрамбена индустрија, како и енергијата, меѓутоа истовремено ги покануваме и компаниите од сите други сектори да учествуваат на настанот. So I think this is a very good opportunity for the Macedonian companies to come to the Poznan. Сметам дека ова е огромна можност за компаниите кои што ќе дојдат во Познан да започнат добра деловна соработка со партнери кои што може да ќе бидат од Полска, може да дојдат од другите земји кои што ќе учествуваат на настанот. Полската агенција се обидува да им помогне на различни начини на вашите компании и на компаниите од другите земји, да воспостават соработка и со што се надевам дека овој настан ќе биде успешен, за да можеме да воспоставиме идна соработка и, како што е и мотото на настанот, да растеме заедно. Ви благодарам.